Диригентската палка на Љупчо Мирковски и придружбата на оркестарот Биг Бенд синоќ го прикажа 35 годишното Макфестовско музичко виножито. Макфест уште еднаш одегна феноменално. Тоа го евидентираше и бурниот аплауз на лимитираната по бројност публика која сведочеше на успешната реализација на првата од двете фестивалски вечери од ривијалната програма. И самите исполнители, традиционални креатори на Штипскиот фестивал, со гордост констатираа дека синоќа Макфест повторно се надмина себе си. Таков беше впечатокот и на уметничкиот директор Владимир Дојчиновски. Нема подобра платформа за презентација на она што го имаш да го кажеш од платформата Макфест. Значи, според мене не постои подобра платформа, ни YouTube, ни ништо, затоа што сето тоа е едно доживување, а настап пред публика е друго доживување. Значи, она што го нуди фестивалот, изведувачите, да настапат пред публика, пред цела македонска јавност со пренос. Мислам дека е незаменливо во однос на било што друго. Тоа за мене значи Макфест. 35-тото издание на фестивалот на забавни мелодии Макфест преку своите фасцинантни музички настапи го одбележаа Джина Папас Джокси, Трајче Манев, група Интервали, Лидија Кочовска, Мики Јовановски Џапер, Дарио Ристо Самарџиев и Олгица Христовска. Општиот впечаток синока за крајот на празникот на музиката по Дисарот нескромно го соопшти човекот кој 2 децении е хроничар на настаните. Неверојатно е. Мислам, за мене лично доживувањето е неверојатно. За учесниците што ќе бидат утре посакувам да бидат лабави, слободни, да си уживаат во настапот. Кој ќе победи, кој ќе земе награда, тоа не е ни битно. Најбитно е што е 35 години јубилеј, треба да се прослави фестивалот, треба да се прослави целото негово учество во целокупната македонска ризница на музички дела, поготово во нормално разборуваме за забавната музика. На вечерашнава надпреварувачка вечер ќе продефилираат 24 музички имиња. За првата награда од 300.000 денари ќе се надпреваруваат млади музички имиња, како и веќе познатите Ѓоко Таневски, Нокаут, Бива Додевска, Филип Божиновски, Омар Џаферовски, Димитар Андоновски и единствениот настапувач од Србија, кој годинава ќе го задржи интернационалниот дух на Макфест, Милан Бојаковиќ. Публиката која синоќа се надмина себе си со манифестација на свесност и совесност како и култура на однесување при пандемија со ковид вирусот, вечерва со нетрпение го очекува настапот на можеби најзаслужниот музички креатор на голем дел од илјадата хитови и евергрини Григор Копров. Дефиниран како најдобра фестивалска од најдобрите музички брендови, Макфест и вечерва се очекува да продолжи со континуирано лансирање на нови музички звезди.